Градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски го потпиша договорот со Министерството за финансии за ИПА грант во висина од 16 милиони денари. За компонента ИПА инвестициски грантови финансирана од Европската унија во рамките на проектот за подобрување на општинските услуги. Вкупниот износ на проектот е 315.607 евра и ќе биде кофинансиран од страна на националниот буџет во износ од 65.000 евра и од буџетот на општина Кочани со 55.607 евра. Со грантот на Европската унија во износ од 195.000 евра, во општина Кочани ќе се реализира првиот дел од проектот изградба на локален пат улица Гоце Делчев за поврзување на населбата Оризари со регионалниот пат и до градот Кочани. Грантот што го добивме со помош на ЕУ ИПА инвестицискиот фонд во износ од 260.000 евра ќе придонесе за подобрување на квалитетот на живот и работните услови во Оризари, како и за поквалитетен и побезбеден проток на возилата и за подобрување на пристапот до регионалниот пат и поврзување до градот Кочани. Општината планира до изградба на улицата Гоце Делчев во Оризари во должина од 742 метри и ширина на коловозот од 7 метри и тротоари од двете страни на коловозот со ширина од 1,5 метри. Со завршувањето на овој дел ќе се добие една целина што ќе овозможи подобра сообраќајна врска и целосно решавање на левата кејска улица на Оризарска река, соопшти градоначалникот Ратко Димитровски.